Христо Матов е еден од најистакнатите македонски дејци, идеолози, организатори и теоретичари на македонската револуционерна организација и на низините политички, програмски и револуционерни концепции и содржини. Роден е на 4 март 1869 година во Струга, како второ од шесте деца на Апостол и Петра Матови. Основното образование го стекнува во родниот град, а потоа завршил Солунска машка гимназија, Свети Кирил и Методиј и Словенска филологија и литература на Софискиот универзитет во 1893 година. Бил учител во повеќе училишта и во текот на неговото учителствување стапил во контакт со Даме Груев и Иван Хаджиниколов, пошто станува член на Македонската револуционерна организација. Бил организатор на првите револуционерни комитети во Скопје и Скопско, за што бил затворен од турската власт и лежал 3 месеци во Куршумлијан. Во познатата Солунска афера во 1901 година бил уапсен и осуден на доживотен затвор заедно со повеќе членови на организацијата, но веќе следната година биле амнестирани и екстрадирани во Бугарија. Продолжувајќи ја револуционерната дејност во раководството на организацијата, постојано ги проучувал основите и почетоците на македонската револуционерна организација. Во рамките на оваа своја активност ги напишал теоретско-програмските брошури во кои ги разработува основните принципи врз кои се градела организацијата. Тој ги напишал «Основите на внатрешната револуционерна организација», «Што бевме, што сме» и «За управувањето на внатрешната револуционерна организација». Христо Матов е автор и на брошурата «Планот и целта на востанието», што го изработил во мај 1903 година во предвечерието на Илинденското востание. За време на востанието, Матов ги посетувал странските амбасади, ги известувал за востанувањето на македонскиот народ и предал декларација во која се барало вмешување на големите сили за да се запре крвопролевањето во Македонија. После востанието останува вклучен во бројни активности и борби за самостојноста на Македонија се до 10 февруари 1922 година, кога поради болест умира во Софија. Христо Матов останал запаметен како признат теоретичар и идеолог на македонското револуционерно движење, оставајќи зад себе знаменити дела, книги, есеи и брошури поврзани со внатрешната македонска револуционерна организација. 10 февруари. Денот кога починал Христо Матов.